Православните христијани во сабота го празнуваат христијанскиот празник Свети Климент Охридски, ден кога е и патрон на Македонската православна црква. По тој повод ќе се одржи света божествена литургија во црковниот храм во Кочани. На 8 декември е ден посветен на светиот Климент Охридскиот чудотворец, кој е воедно и патрон празник на нашата Македонска православна црква Охридска архиепископија. По тој повод ќе се отслужи празнично утрено богослужение, по кое ќе има, нели, света божествена златоустова литургија. И во истиот ден во саботата, веќе кога влегуваме во денот посветен на светиот Алимпи Столпник и на светиот великомаченик Ѓорги, ден познат како Свети Ѓорги Зимен, и според некои документи се претпоставува дека токму на овој ден осветен овој храм кој е посветен исто на светиот великомаченик Ѓорги во Кочани, со почеток во 15 часот ќе се отслужи празнично вечерно богослужение, по кое по традиција на сите присутни верници ќе им биде поделено од празничниот ручек кој што, нели, ќе биде поделен веднаш по завршувањето на вечерната, а по традиција утредента во недела, значи на самиот ден посветен на светиот великомаченик Ѓорги, на светиот Алимпи Столпник, по традиција со неговото присуство ќе не удостои неговото високо преосвештенство митрополитот Бергалнички Иларион, кој што, нели, ќе чиноначалствува на светата архиерейска литургија со повеќе свештеници од Кочанското архиерейско наместништво. Ја користиме приликата да ги поканиме сите верници да дојдат да ја збогатат, нели, нашата духовна радост, а посебно бидејќи се наоѓаме, нели, во период на пост, каде што нашата молитвеност, нашето молитвено расположение треба да биде засилено. Од православниот храм ги покануваат сите христијани да присуствуваат на молитвите и заедно да ги прослават овие два христијански празника.